Хорови и оркестри од основните и средните училишта од Делчево, Македонска Каменица, Пехчево и Берово успешно се претставија на регионалните смотри за хорови и оркестри, што се одржаа во Спомен домот Аснов во Делчево. Учествуваат сите основни и средни училишта. Значи, секоја школа ќе се претстави со хор, оркестар. Од оваа година имаме вокални солисти, инструменталисти, така да програмата е доста интересна. Смотрите се отворени за целата јавност. Децата од музичките секции со своите професори пред стручната комисија ја покажаа работата и наученото на часовите по музичко образование. Ние сме од Основното училиште Свети Климент Охридски. Ментор ни е Дејан Георгиевски. Овде сме за да се натпреваруваме и да ги покажеме нашите знаења. Ние сме хор, училишен хор, кој брои 20 ученици и се спремаме цела година за овој настап. Ванчо Китанов, Пехчево. Со што ќе се претставите? Со хорот и оркестарот. Целта на смотрите, чиј покровител годинава беше Министерството за култура, е размена на искуства помеѓу професорите и покажување на талентот на најдобрите ученици по музичко. Овие регионални натпревари се одржуваат на 20 пунктови во нашата држава. Тие се во организација на Здружењето на музички педагози на Република Македонија. Целта е да се согледа реализацијата по овие предмети, значи да се согледа сето она што го работеле наставниците и сите тие резултати што ги постигнале учениците. Најдобрите хорови, најдобрите оркестри понатаму ќе продолжат на републичкиот натпревар кој ќе се одржи за оркестри 9 и 10 во Кавадарци, а за хорови 16 и 17. Според бодовната состојба во категоријата на хорови, првото место го освои Основното општинско училиште Свети Климент Охридски од Делчево и Основното училиште Ванчо Китанов од Пехчево. Во категоријата оркестри најдобри беа основните училишта Ванчо Китанов од Пехчево, Дедо Илјо Малешевски од Берово и гимназијата Ацо Русковски од Берово. Во категоријата на вокални солисти и инструменталисти доминираа средношколците од гимназијата Методи Митевски Брицо од Делчево. За најдобар вокалист е прогласена Сара Начовска, за најдобар инструменталист Ненад Цоневски, а Гран Прито за најдобар бенд повторно отиде во рацете на Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо.